Проблемот со тахо картичките најверојатно ќе се реши за два дена, односно до 10 март, убедени се од Асоцијацијата Макам Транс. Барем според информацијата која што имаме дека до 10 март ќе се надмине овој проблем. Доставено е барање до Обединетите нации да се овозможи на сите превозници кои што не можат да извадат картица, наместо да бидат казнувани по државите на Европска Унија кај што поминуваат, затоа што им ја поминат рокот на картиците, да се каже дека постојат технички пречки, зашто денеска буквално во овој момент добивме известување дека тој допис е објавен на страницата на Обединетите нации, од каде што сите превозници кои ќе се соочат со ваков проблем можат да се повикаат на ова соопштение и да избегнат казнување заради немање валидна картица. Ситуацијата за возачите се искомплицира од декември минатата година, од кога ниту еден од нив не добил тахо картичка која ја меморира брзината, движењето, но и времетраењето на одмор на возачот. Треба да избереме помеѓу ризик од високи казни доколку возиме без тахо картичка или да не работиме. И едното и другото се крајно неисплатливи за нас. Вели транспортер за ТВ Стар. Според Муратовска, проблемот настанал поради следното. Во Европската Унија се сменија тахографите, односно веќе не се оние дигиталните кои што обичните, него имаме прва и втора генерација на паметни тахографи. Пластиките кои што се треба да одговараат на сите тахографи се во недостаток, така да имаме застој во издавањето, што претставува голем проблем за сите професионални возачи и за превозниците.